Прво во светот со најниски даноци, Македонија најниско рангирана на листата од 18 земји која состави Бизнис Инсайдер. Според анализата, вкупната стапка кај нас изнесува 7,4% и единствена под 10%, додека од регионот во Хрватска изнесува 18,8% и Црна Гора 22,3%. Ваквите ниски давачки според Бизнис Инсайдер се должат на намалените давачки за време на кризата кои се донесени за помош на компаниите, за разлика од другите земји во Европа кои ги изголемуваа со цел да ја пополнат буџетската дупка. Намалувањето на даноците стартувало од 2007 година со примената на рамното даночување. Од 2009 до 2015 година пак на фирмите им беше овозможено ослободување од данок на добивка доколку истата се реинвестира. Намалени се и стапките за пензиско осигурување од 21,2 на 18%, а за здравственото од 9,2 на 7,3%. Од 2011 година малите микропредпријатија со годишен приход од 3 милиони денари се ослободени од данок и во моментов има на 37.000 вакви фирми. За повеќе сектори како што се земјоделството, градежништвото и туризмот, стапката на ДДВ од 18 е намалена на 5%. Правилата според кои е формирана листата се едноставни. Определувањето на вкупната даночна стапка го дефинира Светска банка, а представува збир на 5 различни видови даноци и придонеси, ако се платја по сите одбитоци и ослободувања. Тоа се данок на добивка, социјални придонеси кои ги платја работодавачот, данок на имот, на промет и останати помали даноци. Сето ова според аналитичарите на Бизнис Инсайдер придонело Македонија да стане и лидер во привлекувањето на странските инвеститори. Ова не е прв релевантен фактор Македонија да ја брои меѓу најефтините за водење бизнис, слично и со листата на Doing Business.